Женските права во Македонија години наназад се кршат од сите аспекти, тврдат од UN Women од Скопје. Речиси во сите општествени делувања се незаштитени доволно. Иако се прават низа напори оваа појава да се искорени, сепак како институциите, така и правните субјекти, како да се немоќни и недоволно заинтересирани оваа стигма целосно да исчезне. Години наназад, впрочем, женските права во државава се кршат од сите аспекти, значи и во делот и на дискриминација, незаштитеноста од семејното насилство, меѓутоа и другите форми на насилство, немањето соодветни сервиси, немањето центри за поддршка, така што одлучивме дека можеби е време да најдеме нови, можеби поиновативни начини да ги адресираме овие проблеми. Еден од тие начини всушност е Комитетот за заштита на правата на жените при Обединетите нации и точно затоа е денешната обука. Значи, сакаме меѓусебно да се обучиме со надворешна експертка, како да ги иницираме нашите случаи каде што нема соодветна заштита од државата пред Комитетот пред Обединетите нации. Навистина е нешто што е ново и што за нас е прилично возбудливо, така што имаме цел сите оние случаи каде што потфрлила државата да ги адресираме пред комитетот и врз основа на тоа потоа да добиеме и соодветни препораки кои што државата ќе мора да ги имплементира. Нада Чаловска-Димовска од UN Women Скопје останува на ставот дека постои отсуство на сериозна политичка волја за промовирање на концептот за родова рамноправност. Последно од Струмица, UN Women испрати порака до сите инволвирани чинители, женските права да не се прекршуваат и да се почитуваат. Државата сериозно да се заземе во решавање на проблемите со кои се соочуваат жените, а онаму каде ќе потфрли проблемот, ќе се презентира пред Комитетот на Обединетите нации.